кой ти е най-умилен предмет на училище? Всите знаят. Музичка. А що сакаш повеќе, да пееш или да свириш? Учам да свирам клавир, ага. А да пеам многу сакам. Убаво ми е кога на роденденските забави сите ми велат јас да отпеам некоја песна. Слушнија, приказната за едно момче кое сите го викале волшебен свирач. Кога бил дете, бил сиромашно овчарче. Додека ги чувал овците на ливадата, си пресекувал врбова гранка и од неа си правил свирка. Кога ќе засвирел, овците престанувале да пасат, ке ги начулеле ушите и слушале. Птиците во шумата ја запирале својата песна, а жабите во вирчињата веќе не крекале. Толку баво свирал? Да. Звуците од неговата свирка биле волшебни. Кога станал момче, свирачот ќе ја земел свирката и почнувал да свири. Сите момчиња и девојки од селото пееле, танцувале, се шегувале. Доцна во ноќта, музиката на свирачот, како сите, да ги опивала. Момчињата и девојките се смирувале, во срцата им се разлевало некое сладко чувство, како да патувале кон небото, до сјајните звезди. Свирачот не се изморувал од свирење? Никогаш. Свирел и уживал, и дење и ноќе. А сите што го слушале, заборавале на своите грижи. Изморените заборавале на својот замор, тажните на тагата. Селаните ја оставале работата и почнувале да пеат и да танцуваат. Танцувале луѓето, подскокнувале коњите, шумолеле дрвјата. Играло и се радувало се што е живо. Кога свирачот пораснал, си направил виолина и заминал во белиот свет. Каде и да одел, ке засвирел. Луѓето ке го нахранеле, ке го нагостеле како најмил гостин и изгора на тоа, понешто и за пат ке му даделе. Долго време свирачот одел по светот. Свирел на виолината и ги разнежнувал добрите луѓе. Со тажните песни ги подсетувал дека животот е тежок и дека за тоа се виновни лошите господари. Со веселите пак песни на луѓето им давал надеж дека ќе дојдат подобри денови. Каде и да одел, луѓето кревале глава, веќе не ги слушале господарите, туку ја слушале песната на свирачот. Затоа свирачот им бил коска во грло на лошите господари, па тие еден ден се договориле да го казнаат. Но никаде не можеле да најдат човек кој ќе сака да го повреди свирачот. Барале, барале, но луѓето или го сакале свирачот, или се плашеле од него, мислејќи дека е волшебник. Еден ден лошите господари го побарале ѓаволот. Ѓаволот, страшно. Многу страшно. Ѓавол како ѓавол, веднаш се согласил да најде начин да го казни свирачот. Направил ужасен план. Еден ден свирачот се шетал низ шумата и уживал во песната и звуците на шумските птици. Одеднаш 12 гладни волци му го попречиле патот. Ѓаволот ги пратил. Волците почнале да штракаат со забите. Очите им светеле страшно, како жарчиња. Крвта можела да му се заледи на човек од нивниот зверски поглед. Свирачот немал со што да се брани.
Во торбата ја имал само виолината. Леле, ми дојде крајот, помислил тој. Чудна ли судбина? Никому ништо лошо немам направено, а зверови ке ме јадат. Свирачот ја зел виолината, го симнал погледот, не можел да гледа во очите на злото и почнал да свири. Виолината како жива прозборела, милозливи, пријатни, но продорни звуци се разлеале низ шумата и се замрело. Не трепнувал ниту лист. Волците застанале со отворени усти, се претвориле во уво, заборавиле колку се гладни. Свирачот ги магепство. Да, звуците од виолината биле волшебни. Свирачот свирел долго и тажно. Кога ја завршил својата песна, ги отворил очите и... Чудо! Волците исчезнале, заминале некаде длабоко во шумата. Ти благодарам, моја виолино, што ми го спаси животот, прошепотел свирачот и го бакнал својот верен инструмент. Потоа седнал во тревата и свирел. Свирел се до раните зори, свирел. Во неговата волшебна песна уживале и земјата, и небото. Звездите летале и танцувале, облаците пловеле по небото, а рибите толку се заиграле, што реката зоврела како вода во грне. Како да слушам виолината на свирачот. Музиката го стоплува и најстуденото срце. А да одам да повежбам клавир?